Evropската комисија одобри план за закрепнување на Бугарија вреден 6 милијарди евра, но според председателката на комисијата Урсула фон дер Лајен, парите ќе дојдат само по спроведување на реформите, пишува Евроактив. Речиси 60% од планот ја подржува зелената транзиција, тоа е исклучително важно, изјави фон дер Лајен. Но таа го пофали и задолжителното спроведување на реформата на Антикорупцијската комисија и воведувањето механизми за одговорност на јавниот обвинител.